училница. На час по македонски јазик, јас сум Бурбуќа Алију, предавам македонски јазик за заедниците во Основно училиште Истикбал Тетово. Денешната лекција ни е лексичко значење на зборовите, куптими лексикор и фјалови. Цели за овој час се учениците да знаат за синоними, антоними, хомоними и пароними. Заносит тадин per синонимет, антонимет, хомонимет dhe паронимет, да објаснуваат лексичко значење на зборовите и да разликуваат од граматичко значење, тадин да сјароен куптимин лексикор та фјалјаве да далојн га куптими граматикор, да применуваат знаење за лексичко значење во вежбит, избатојн на уштримет њохурите куптимит лексикор та фјалјаве. Зборовите имаат две значења, граматичко значење и лексичко значење. Граматичко значење е кога зборовите имаат род, број, лице и време, а лексичко значење кога врската е со предметите и појавите. Што е лексикологија? Чкашт лексикологија? Лексикологијата потекнува од грчки јазик, лексис, збор, плюс логос, учење. Е делот од науката за јазикот што го проучува составот на зборовите на еден јазик. Лексикологија është pjesë e gjuhësisë që studion fjalët e një gjuhe dhe kuptimet e tyre. Fjala leksikologi vjen nga greqishtja e vjetër, leksis që do të thotë fjalë dhe logos dije. Sipas kuptimit leksikor, fjalët mund të ndahen në sinonime, antonime, paronime dhe homonime. Според лексичкото значење, зборовите може да бидат синоними, антоними, пароними и хомоними. Синонимет јан фјалë të ndryshme që kanë kuptim të njëjtë. Sinonimi se зборови со различна форма, а со исто или слично значење. Пример: чат, дим, девојка, мома, чупа, куќа, дом, лекар, доктор, се употребува и еки. Таа постојано говори, а ни самата не знае што зборува. Во одајата беше многу темно, мракот многу ме исплаши. Во собата немаше никој. Значи, во овие реченици имаме говори, зборува, што имат слично или исто значење. Одајата и беше многу темно, темно, мракот имат исто значење, собата и одаја имат исто значење. Што се антоними? Антоними се зборови со спротивно значење, значи ден, ноќ, голем, мал, топло, ладно, мирно, немирно. Примери за антоними: час зборува, час молчи. Надвор ни беше многу ладно и си замислував место каде што ќе ни биде топло. Значи, имаме со црвена боја, зборува и молчи, и ладно и топло. Антонимет јан фјалë që kanë kuptim të kundërt, për shembull i shkurt, i gjatë. Пароними. Пароними се зборови слични по изговор или пишување, различни по значење. Батерија, бактерија, слуша, суша, надпис, напис. Мамо, каде живеат индијанците, а каде индисците? Во Словенија зборуваат словенечки, а тоа е словенски јазик. Паронимет јан фјалë që janë të ndryshme në kuptim për të ngjashme në tingull apo në shqiptim. Homonimet janë fjalë që shkruhen njësoj por që kanë kuptime të ndryshme. Për shembull bank, që është bankë e shtetit ose banka e shkollës. Homonimi, зборови со иста форма со различно значење, град, населено место, природна појава, јагода, лично име, овошен плод. Ја прочитав првата глава од книгата и сега ме боли главата. На грбот имаше слика од грбот на клубот. Магнолија ми рече дека незиниот омилен цвет е магнолија. Синоними. Синоними за зборот лекар, доктор, мјек. Синоним за зборот дзуница, виножито. Антоним за зборот десно, лево, мајтас, ѓатас.
Антоним за зборот дебела, што е слаба, е траш, е хол. Антоним за зборот гладен е сит, иуритур, ингопур. Пароним за зборот метален, ментален. Пароним за зборот надпис, напис. Да повториме, куќа и дом се синоними. Среќен и тажен се антоними. Мила како име и мила како човечка особина се хомоними. Словенски и словенечки се пароними. Ден и ноќ се антоними. Гнездо и седело се синоними. Слуша и суша се пароними. За домашна задача, вие треба да напишете антоними на следните зборови: здрав, добар, весел, жив, сака, крај, топло и бел. Имате и четврта задача. Во следните реченици пронајди ги паронимите, та им посвети особено внимание на гостите. Додека не се просвети народот, ќе биде вака. Тој направи добар критички осврт на романот. Столбовите беа критички точки на зградата што се урна. Во нашата библиотека нема речници. Учениците не ги сваќаат зависно сложените реченици. Ви благодарам за вниманието и ви посакувам